Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски учествуваше на панел дискусијата во организација на Секретаријатот за европски прашања посветена на годинешниот извештај на Европската комисија за кластер 5 ресурси, земјоделство и кохезија. Секторот за земјоделство е позитивно оценет со нотиран напредок во повеќе области. Тоа е показател дека сме направиле чекор напред, дека работите во нашата земја се движат во добра насока за што поскоро да станеме дел од Европската Унија, кажа министерот Николовски на почетокот на своето обраќање. Кластерот 5, ресурси, земјоделство и кохезија, е најобемен од сите други кластери, имајќи предвид дека во него се и поглавието 11, земјоделство и рурален развој, поглавје 12, безбедност на храна, ветеринарна и фитосанитарна политика, поглавје 13, рибарство, поглавје 22, регионална политика и координација на структурни инструменти и поглавје 33, финансиски и буџетски одредби, каде припаѓа скоро 47% од целокупната регулатива за сите кластери. Согласно извештајот од Европската комисија, Македонија е на добро ниво на подготвеност за влезот во Европската Унија во областа на земјоделството и руралниот развој, како и во областа на безбедноста на храната, ветеринарната и фитосанитарната политика. Повторно, најголемиот успех е реализиран во реализација на ИПАРД 2 програмата, а позитивно се оценети и сите елементи на интегрираниот административен и контролен систем, кои се воспоставени и усогласени со правото на Европската Унија.